Веќе 21 година сум надвор од Македонија, односно од мојот роден град, од Скопје, и неколку елементи забележувам при секое моје враќање тука, кои што се навистина, би рекол, неподносливи. Тоа се нешто што веројатно сите ги знаеме, меѓутоа, би рекол дека јас тоа го чувствувам уште повеќе, бидејќи се бавам со таква професија поврзана со гласот, со устата, со пеењето, со целиот тој апарат, дишен апарат. И кога ќе дојдам во оние зимски денови, навистина, со самото излегување од авионот и влегувањето во градот, го чувствувам сето тоа. Многу интересно е што и сите мои колеги пејачи од странство, кои ќе дојдат во Скопје, во тој период, значи кога е максимумот на загадувањето, истото ми го велат. Велат дека чувствуваат еден посебен непријатен мирис, односно еден начин на гушење. Тоа сум го почувствувал и во некои други градови, за жал. Кога одам во Кина да пеам, истото се случува, меѓутоа кинезите имаат, би рекол, сите навика да се движат со маски на лицето, така и јас како нив. Истото го правам кога одам таму. Е, сега, солуција за сето тоа, јас навистина не знам. Нешто друго што во Скопје навистина ми пречи е кога возам низ градот. За жал, сообраќајната култура во градот е на ужасно ниво. Не сакам да звучам нескромно, меѓутоа, поради мојата професија која што е полна со патување, навистина имам возено во буквално во целиот свет, и во Њујорк, и во Париз, и во еден куп градови. И покрај хаотичноста во тие градови, сепак не се на такво ниско културно ниво како што е Скопје. Во Скопје треба да се има коински нерви за човек да се впушти во сообраќајот. Е, сега, веројатно за тоа да се реши, солуциите се полесни. Претпоставам, првенствено што треба да се направи е да се инвестира што повеќе во градскиот превоз, значи во јавниот превоз, да биде поефикасен. Не знам сега во моментов како е, меѓутоа, би рекол да достигне на беспрекорност, сите места и делови од градот да бидат добро поврзани со брз превоз и со квалитетен, така што луѓето да едноставно да не ни помислуваат да го земат својот автомобил и да влегуваат во сообраќајот. Кога во еден Берлин метрото има своја станица Бундестаг, значи каде што е парламентот, и сите пратеници одат со метро на работа, зошто тоа не би можело да биде во Скопје така?